Yimaiden galeptajin oda ni solzi moj što brodi. Yimaiden život prazen oda bez den da mu se rodi. Обезбедување не знам дали ќе ни помогне овде, но јас морам да ви ја украдам Дилјана на момент, за да ги слушне коментарите на жири комисијата. Ете и до мама, поздрав! Собери си ги овие, Билјана, за да не останат на сцената. Мислам дека така ќе го решиме моментот со расчистување на бината. Воедно, а и вам спомените, нема да ви ги газат другите надпреварувачи. Билјана, најверојатно сватија нашите дизајнери во класата на професор, декан,
доктор, специјалист, примариус Александар Ношпал, дека ти си подложна на трансформација и сега сакаат се да пробаат на тебе. Тоа е одлично. Да, да. Мислам дека немаше грешка вечерва никаква во твојата изведба. Може би малку уморот ти земал данок, но мислам дека ти ќе го пребродиш тоа. Ова е уште едно школо како да се извади една резервна енергија кога е најтешко, кога веќе нели настапува една криза. Јас верувам во тебе и мислам дека ти ќе одиш понатаму. Билјанче, кого од твоите имаш таму пред тебе сега во првиот ред? Моите родители, брат ми и другарка. Епа, една порака за твоите родители. Билјанче, татко ти баш се потрудил кога те правил. Мислам, како се прават вакви деца? Нема да го коментирам твојот настап, за мене вечерва се беше на највисоко ниво. Сакам да кажам да искоментирам два моменти, кои во моментов онака ми паднаа на ум. Прво, многу ми е драго што е одбрал оваа песна, затоа што оваа песна и го промени животот на Верица Ристевска. А јас се надевам дека Верица вечерва те слуша, и каква што е емотивна и плачка, сигурен сум дека вечерва има плачено пред телевизорот. Знае дека оваа песна ќе остане на за навек, а со тоа останува и споменот на Верица. И втор многу битен момент. Се оние таму уметници кои свиреа заедно со тебе. Тоа е една банда полна од блузери, джезери, рокери и фанкери, кои на чело со мојот музички гуру Игор Атанасовски Харе звучат во временски звучат. Билјанче, ако одиш понатаму, во што јас длабоко сум убеден, очекувам за следниот пат да се вратиш на оние трансформации од првите гала вечери. Ми ветуваш? Договорено. Петка, петка, петка. Што да кажам? Кажи нешто. Било што. Ова не е песна која што секој би си дозволил да испее. У ствари, многу мина си дозволиле да се испеат, ама не ја испеале така како што треба. Токму бидејќи оваа песна има многу душа во себе, ти таа воопшто ниту еден момент не го скрати. И повторно ќе кажам, еден од оние пејачи си кои што не се наметнува на песна, тука едноставно и дозволила на песмата да си дојде до свој израз, ни својата интерпретација, која што е многу поважна од тоа да покажам каков глас имам. Повторно ни раскажа уште една приказна и изгледаш вечерва, морам да признам, онака како што... Изгледа мојата мајка. Да, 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 да. Па морам да признам дека искрено, она што го гледам, за разлика од минатиот пат, зборувам сега за твојот мейкап и коса, денеска ми личиш на Билјана. Минатиот пат имав проблем да ми заличиш на некој друг што не сакав, ама сега ми личиш на Билјана. И ова ќе ти биде символична за тебе, да знаеш. Благодарам многу. Благодарам.